Моето име е Зоран. И най-напред ви замолвам всите вас да помислите за момент на вашите имена. Да помислите за това колко се вашите имена повързани со личността, която се вие. Да помислите на тази чудна комбинация от букви, която ви прави тоа што сте. Помислите колко и вашето име е одразува вашето характер, вашата личност. И само за еден момент променете го вашето име малко настрана. И во моментот кога отргате настрана, видете што е тоа што останува. И дали останува нешто. Јас ќе ви зборувам за луѓето кои што немаат има. За луѓето кои што имаат има, може би само за самите себе си или за нивните близки, но немаат има за овој денешен систем на правна држава кој што ние живееме. Сега, земете си ги назад вашите имиња, а јас ќе ви кажем една приказна за еден човек. Приказна која што и денес ми е исто толку неверојатна, исто како и на денот кога е слушнув. Пред околу 2 години во организацијата каде што работам, требаше да превеземе некои луѓе од едно место до друго. Кога возиме луѓе кои што не се дел од организацијата, тие треба да потпишат некоја изјава каде што ќе го запишеме нивните податоци, име, презиме, број на лична карта и некои други работи. Како што луѓето дојда во колата, од првите двајца седов изјави и третиот човек, му господин, ако може лична карта, и човекот ми вади од неговиот џеп пресудот суд. И вели, еве, вика, тука може да го видиш мојот име презиме и што ти треба. За момент се помислив, но поради тоа што брзав ме велам, ајде било што само да запишам нешто. И како што се возвратме така за глави во кружбата, молам господине, велам, зошто се шета со пресудата во џеп? Тоа е битен документ, оставете го дома, ви треба. И човекот ми гледа, вели, а вели, ако не го носам јас, вика, овој документ со мене го обрав, го останат. Тоа се помоја си помисли дека може би се шегува со мене, но човекот продолжи и ми раскажа дека пред околу 2 години за некој кривично дело бил осуден на казна затвор од 6 месеци. За време на судењето, кога судијата го прашал за неговото име, човекот си го кажал името и кажал презиме нема. Судијата, предпоставам заради тоа што морал да напише нешто во пресудата за да не изгледа чудно, и замолил некои од чуварите што го придружувале да се обидат да го дознаат неговото презиме и еден од чуварите кажал еве на пример Стојков. А судијата така и запишал. Човекот до ден денес шета со пресудата со која што осуден за кривично дело во џеп, само за да може да се представи кога некој ќе проба да го идентификува и ќе му повара документ за идентификација. Човекот ниту некогаш бил, ниту пак познава некој што се презива Стојков, а и не може да докаже дека не е Стојков. Го опрашав како е тоа, можно ми кажа дека ниту тој, ниту пак некој друг во неговото семејство нема документи за идентификација. Ето ваш прв пат видов човек без документи, односно оно за што ќе зборуваме денес, за невидлив граѓан. Морам да кажам дека сигурно дека и претходно има слушнато за луѓе без документи. За невидливи граѓани сум прочитал во весник, сум слушнал на телевизија, но јас тие ги замислував многу поинак. Јас ги замислував како некои луѓе, кои што поради вакви или такви причини нема документи, може би дошле во државата илегално, може би така им одговара и затоа нема документи. Но ни на крај памет не ми паѓаше дека постојат луѓе кои што се родени во државата, живеат тука целиот свој живот и немаат ниту еден единствен документ во кој што стои нивното име. Почнав да истражувам и открив дека ова не е наш домашен проблем, како што кажа Дора, дека ваква категорија на лица постојат не сега во светот и дека се работи за луѓе кои што се без државјанство. Луѓе кои што не припадаат на ниту една држава. Првото нешто што ми падна на памет, си давам, како е можно еден ваков јак правник кој што поминал многу обуки за човекови права, се сретнал со експерти за човекови права, следи сајтови за човекови права и што уште не, да не знае за една ваква категорија на луѓе. Го истражи целото домашно меѓународно законодавство, се сретнав со представници на владни организации што работат со оваа проблематика, се сретнав со вакви луѓе. И секој некој оне што знаеше нешто за оваа категорија на луѓе во нашата држава. Но оно што го откри беше многу познато. Деца питачи луѓе кои што работат со нивни професии, но и многу обични луѓе. Луѓе кои што
ги среќаваме секој ден на улица, во пазар, во малки што играат фудбал или било каде. И првото нешто што ми падна на памет е некој за ова треба да се загрижи, некој треба да направи нешто за оваа категорија на луѓе. Тогаш се продолжив да истражувам и тоа што го открив е дека постои организација во светот која што го прошири својот мандат во делот на оваа категорија на лица, а тоа е Високиот комисарат за бегалци на Обединети нации. Оваа организација се грижи за 12 милиони вакви луѓе на светот. Луѓе кои што поради вакви или такви причини немаат ниту еден единствен документ. Овие луѓе живеат нормален живот или пак колку што може да живеат нормално. Но се постава прашањето кога ќе дојдеме до нај момент кога што ние нашите основни документи ги сметаме за многу нормална работа. Речеме, замислете човек кој што ја наоѓа љубовта на својот живот. Човек кој што сака со неа да гради семејство и со него, да не може да склучи брак. Да не може да се запише како горд татко на своето деце. Човек кој што постојано живее во сенка, постојано живее во страх дека некој некаде некако ќе дојде и ќе му побара некаков документ за идентификација, а тој нема да може да го даде. Зборуваме за луѓе кои што никогаш во својот живот не виделе договор за вратување. И единствено нешто што може да прават е да работат на црно и тоа за малку пари. Мајстори на својот занаја. И мора да се согласиме дека да му се скратира некој правото на основни документи е едно од најголемите неправди кои што едно општество може да му донесе на еден човек. Причините зошто некои луѓе се без државјанство и без документи се многу брои. Може да биде како резултат на создавањето на нови држави, на распадот на старите држави, пример може да вземеме Советскиот сојуз или пак нашата Југославија. Може да бидат јазнични бариери, може да биде неинформираност, но и многу често ова доаѓа како резултат на систематско прекршување на права на одредена група и дискриминација. Она што мене најмногу ме изненади во тој момент е кога го правев истражувањето беше кога открив дека некои од земјите каде што има најголем број на вакви лица без државјанство се токму во Европа. Земји како Естонија, земји како Финска. Овие луѓе, можеби причината зашто немаат вакви документи се и неинформираност, и необразованост. Меѓутоа, тоа е еден затворен круг во кој што необразованите родители многу е мала веројатност да ги пренесат знаење или некои вештини на нивните инди генерации. И тука одговорноста за овие луѓе паѓа на нас, на целото општество, на државата. Она што мене ме радува, е тоа што Македонското здружение млади правници, заедно со Високиот комисарат за бегалци на Обединети нации, УНФЦР, и милион други, не милион, али многу други организации на светот, работат да поможат на оваа категорија на луѓе да станат, да не бидат повеќе невидливи. Односно, да добијат еден единствен документ каде што постои на нивното име. Значи, не зборуваме за на овие луѓе да им се даде кола, стан, куќа или може би пари или вработување. Зборуваме за еден единствен документ каде што ќе стои нивното име и ќе ги направи нив еднакви со сите нас. И ќе добијат шанса да ја раскажат својата приказка. Она што треба да бидеме посебно внимателни е тоа што деца без документи се раѓаат од родители без документи. Кога еднаш ова ќе почне, веќе нема. Освен ако ние сите не преземеме нешто. И токму тоа е причината зошто некои луѓе во светот се со генерации без документи. Токму тоа е причината зошто имаме 12 милиони луѓе во светот. Ќе се запрашаме како се доведовме во оваа ситуација. Како се доведовме во ситуација да имаме милиони луѓе во светот кои што се без документи и без државјанство. Како си дозволивме да имаме граѓани кои што живеат во нашиот град, во Скопје или било кој друг град, кои што немаат ниту еден документ? И на крај прашањето дали се тие воопшто граѓани? И што го прави еден човек граѓани?
Дали може да кажеме за некој кој што ниту еднаш во својот живот, ниту за еден ден, не го напуштил овој град, некој кој што градал социјални врски со целото општество, кој што има милиони пријатели тука, да кажеме дека не е граѓанин, само заради тоа што нема документ. Зборуваме за луѓе кои што не барат многу. И ние не можеме многу да го помогнеме. И ние не можеме да ги решиме нивните проблеми. Зборуваме за луѓе кои што со добивањето на тој документ ќе добијат право да имаат право. Ние често се замислувам колку сме интересни ние луѓето. Или занимливи. Првото нешто што ми декнува на памет е како секој утро ние кога пред да се спремаме за на работа, пред да доручкуваме или за време на нашиот доручек, си гледаме вести и како си седиме пред телевизорот, си мачкаме нашето лепче со мармелад за доручек и а во меѓувреме пак од вести да слушаме како во бомбашки напад во Кабул загинале 27 луѓе. Или како во пожар во болница во Багдад загинале 50 деца. Или пак како бројката на бегалци кои што избегаа од Сирија во последните неколку години го надмина бројот од 2 милиони луѓе. Од кои што повеќе од половина се деца. И она што е многу интересно е што додека ги слушаме овие податоци, дури ни за еден дел од секундата не застануваме со мачкање на нашиот леп со мармелад. За момент барем да помислиме зошто ова се случило и што значи ова што го случило. И сигурен сум дека повеќе емоции покажуваме во делот на временската прогноза ако слушнеме дека за викендот ќе врне дожд. Е ние нема повеќе да не ги слушаме овие вести. Ние ќе се согласиме дека нема да дозволиме да читаме вестници и да читаме наслови за деца фантоми, за луѓе без документи или за луѓе без државјанство. Ние ќе направиме се за овие луѓе да може да раскажат својата приказна. И пред да си кажеме чао, јас ќе ве замолам заедно да се согласиме или да се договориме, а тоа е дека на секој ќе му дадеме шанса да остави трага од својот живот. Благодарам.